Почитувани пријатели, ви покануваме да ја следите нашата нова утринска емисија под наслов Добро утро на Радио Глас на надежта. Секој понеделник и петок со почеток во 9 часот. Емисијата ќе изобилува со нови содржини и прилози. Програмата ќе се емитува во живо во студиото, а ќе се емитува на Facebook страната на Радио Глас на надежта. Се гледаме. Почитувани гледачи, добро утро. Срдечен поздрав од студиото на Радио Глас на надежта од Кавадарци. Еве денеска повторно, заедно во нашата и ваша емисија Добро утро. Денеска е петок, 19. мај 2023 година. 21-та седмица во ова година, 139 ден. Сонцето во Кавадарци утрово изгреа во 5 часот и 17 минути, а истото ќе зајде во 20 часот и 17 минути. Во Кавадарци 8 на релативно топло време, плюс 12 и ќе се искачи некаде до 19 степени. На почетокот да ги проследиме сервисните информации што се однесува до времето. Претпладне во западните и северните делови ќе има услови за појава на слаб локален дожд и умерена облачност која ќе се намалува. Во останатите делови преку денот ќе превладува претежно сончево со мала до умерена облачност и со слаб ветер од северен правец. Во Скопје претпладне со променлива облачност, а од попладневните часови ќе биде сончево со мала до умерена облачност и со слаб северен ветер. Според она што го гледам на метеоролошката карта, ќе имаме релативно топло време денеска. Во западните делови од 5 до 14 степени, во Скопскиот регион од 10 до 23, во Кумановскиот регион од 7 до 18, Берово од 6 до 18, Кавадарци рековме ќе биде од 10, па еве сега се менува до 23 ќе имаме температура. Најтопло ќе биде во Струмичкиот, односно Гевгелискиот регион од 12 до 25 степени, во Пелагонија од 9 до 21 и во Охридскиот регион од 9 до 19 степени. И сами приметувате, почитувани гледачи, дека имаме променливо време, мај месец се погоди навистина променлив месец, многу поплави се случија во Европа, во соседните земји, така да навистина дури во Италија вчера објавија медиумите дека имало и 13 луѓе кои загинале, се отопиле од големите поплави. Утре ќе имаме слично време, сончево со мала до умерена облачност, која попладне ќе се зголемува од запад, ќе дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Но веќе очекувајте од наредната седмица ќе имаме повторно невреме, променливо време, од недела следува период на нестабилно време во попладневните часови со локален порен дожд, грмежи и засилен ветер. Во вторник и среда процесите ќе бидат поинтензивни и понекаде во форма на невреме со порени дождови и дури и кима град. Секако ова не оди во прилог на земјоделците кои сега ги сеат своите работи, активни се во полињата, но што да правиме, тоа е природа, односно такво е времето. Се надеваме дека ќе се подобри, ќе има топли денови, бидејќи веќе сме во пролет, мај месец, еден од најубавите месеци, но на жалост ова година ете променливо, дури студено е понекогаш навечер или наутро. Како е да го искористиме денешниот ден, кој ќе биде топол, ќе има, барем овде во Македонија, ќе имаме сончеви периоди до 25 степени. Што се однесува до состојбата на патиштата, според информациите од Автомотосојузот на Македонија, сообраќајот на државните патишта се одвива непречено со понаместа влажни коловози. Интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини е умерен. На граничните премини од македонска страна нема подолги задржување за влез и за излез од државата. Еве на брзина да отидеме до граничните премини, да видиме дали може да ги видиме, но на жалост камерите не се вклучени ово утро, така да не може да ги проследиме граничните премини кон соседните држави, но сепак генерално, како што овде објави Автомотосојузот на Македонија, дека
нема подолги задржување за влез и за излез од нашата земја. Што се однесува до рубриката на денешен ден, имаме интересни настани. Еве да проследиме дел од овие настани кои се случиле во минатото. Во 1536 година на денешен ден, значи 19 мај, отсечена и била главата на Ана Болен, втората жена на англискиот крал Хенри VIII, 4 дена откако судот востановил дека е виновна за некои брачни проблеми кои ги имале со својот сопруг. Ете, била убиена, односно главата и била отсечена на Ана Болен. Во 1762 година роден е Јохан Готлиб Фихте, еден од најстакнатите представници на германската класична филозофија. Тој извршил големо влијание врз германскиот романтизам. Починал во Берлин на 27 јануари во 1914 година. 1802 година Наполеон Бонапарте во Франција го востановил орденот на Легија на честа за цивилни и војни заслуги. Добро, одиме понатаму. Во 1906 година на денешен ден официјално бил отворен тунелот Симплон под Алпите меѓу Италија и Швајцарија, долг 19,7 километри. На денешен ден, 1925 година, роден американскиот борец за граѓански права на црнците со африканско потекло Малколм Литл, познат како Молком Екс, бил убиен во Њујорк во февруари 1969 година, додека држил говор пред насобраните приврзаници. Во 1930 година белите жени во Јужна Африка се здобиле со право на глас. Тоа се случило, значи, на денешен ден во 1930 година. Добро, во 1935 година имаме следна информација. Во сообраќајна несреќа загинал британскиот полковник Томас Едвардс Лоренс, познат како Лоренс од Арабија, археолог, истражувач, писател и борец. Се истакнал во борбите на Блискиот исток во текот на Првата светска војна, која ги собрал арапите кои биле непријателски расположени спрема Турција. Напишал сеќавања во стание во пустина. Во 1965 година умрела Марија Домбровска, полска писателка, продолжувајќи ги најубавите традиции на полскиот класичен реализам, пишувала романи, приказни есеи и друго. Еве да видиме нешто од Македонија. Во 2002 година, нешто од спортот, во Скопје, во салата на СРЦ Кале, во финалниот реваншен надпревар во Лигата на европските шампионки во ракомет, ракометарките на Кометел Ѓорче Петров го победиле првакот на Унгарија Ференцварош со 26, односно против 26 со 22 и станале европски клубски шампионки. Ние повозрастните се сеќаваме на тој ракометерен клуб кој навистина играше фантастично, но мислам дека сега веќе не постои, се распадна, но во тоа време тоа беа златни години за ракометарите на Кометел Ѓорче Петров. Еве, почитувани гледачи, тоа беа почетните сервис информации. Уште еднаш поздрав до сите вас кои во меѓувреме се вклучивте и ете во живо следите денешната програма на радио Глас на надежта. Добро утро, емисија која се емитува секој понеделник и петок со почеток во 9 часот. Одеме сега да ве поздравиме со една убава песна. Dali čekaš i stražariš, brate? Da li spremen si vo svetoj čas? Tojke dojde i na sjene zeme, ti dalike vidiš so nas i seke se sluši tvoj
ke sozdade se. So angeli ke svetoj čas, Isuso site nas. Da li nekoga učiš za nego, neka dojte me posjeti nas. Isus te dojde zadane zeme, se bliži tvoj slaven čas. I seke se sruši tvoj dej, tvoj novo ke sozdade se. So angeli ke svetoj čas, Isuso site nas. So angeli ke svetoj čas, Isuso site nas. Програмата ја продолжуваме, почитани гледачи, со читање на капки на мудроста и читаме делови од псалмите Давидови. Еве неколку капки на мудроста кои верувам ќе бидат интересни. Само Господ има лек за сите проблеми. Иако на Facebook, на социјалните мрежи ни се нудат секакви лекови за сите болести, ефикасни и ова или она, меѓутоа знаме дека тоа не е точно. Единствено Бог го има и за физичките, и за душевните болки лекот. Веселото срце е одличен лек, а невеселиот дух ги суши коските. Тоа е мудрост на мудриот Соломон. Не гледај каде си паднал, туку на што си се сопнал. Песимистот се жали на ветерот, оптимистот очекува да се смени, а реалистот ги приспособува едрат. Навистина убава мудрост. Посвет само 2 дена во годината кога ништо не може да се направи. Едниот е вчера, а другиот е утре. Затоа е денес вистинскиот ден да сакате, да верувате, да работите тоа што го сакате, всушност да живеете. Дај повеќе одмор на јазикот, него ли на рацете. Личното искуство е најдобра школа, но школарината е многу скапа. И еве уште една, биди среќен, тоа ги нервира луѓето. Ете, некој тоа го доживел, па го запишал и навистина сите овие што ги прочитав капки на мудроста се поучливи и охрабрителни за сите нас. Одеме сега да го прочитаме 66-тиот псалом. Ако имате Библија, може да отворите и заеднички да го прочитаме овој убав псалом кој има некаде околу 20 стихови. Воскликни му весело на Бога, земјо цела. Опеја славата на неговото име, приреди му достојна прослава. Кажи му на Бога колку се величествени твоите дела, пред твојата огромна сила, ползат од страв душманите твои. Сите на земјата ти се поклонуваат и славопој ти пеат, славопој му пеат на твоето име. Дојдете, видете ги Божите дела, тие негови чудесни творби, што тој за човекот ги направи. Тој го престори морето во сува земја. Нашите предци пеш преку вода минаа. Дојдете во него да се веселиме. Со својата сила тој вечно владее, со своите очи над народите бдее, за да не кренат глава бунтовниците. Славете го нашиот Бог, народи,
neka se ori zvukot što go slavi. Vo život ne sočuva i zato postojime, to i ne dozvoli da propadneme. Niz teška proverka ne sprovjede Bože, kako srebrni zogan ne pročistuvaše. Pod robstvo ne dovede i na pleki ni stavi teško breme. Dopušti lugetu da ni se kačat na glava preko ogan i niz voda ne sprovede, no sepak na bogato mesto ne dovede. Ke dojdam vo tvojo dom so paleni žrtvi i ke gi ispolnam svojite zaveti. Što mojite usni givetija, što gi izustiv i koga bevo nevolja, zgojeni životniki ti prinesam i ovniki ti žrtovam, junci i jarinja ke gi prinesam. Dojdete i slušajte site vije, koji Boga go počituvate, da vi kažem što stori za mene. So ustata svoja nego go vikav, so jazikot svoj neo go slavev. Da tajev grev vo srceto svoje, Gospod neke sakaše da me čuva. No Bog mi se odzva mojot, molben glas go slušna. Slava na Boga, koji neja otvarli mojeta molitva i svojete ljubov kon mene neja otpovika. Ite to беше, почитувани гледачи, 66. псалом во некој преводи, може ке го најдете под бројот 65. Славопој за Божите славни дела и за одговорите на молитвата. Тој е насловот на овој псалом што го прочитавме, каде што Давид навистина ја искажува својата благодарност и го прославува својот Творец и Спасител Господ Исус Христос. Еве, после ова читање на 66 псалом, повторно одиме со песна. Svakog dana isto sve život prolazi, svi se žure, radi se da se poživi, al ponekad pitanje samo dolazi, da li je od života sve to što proći će. Znam da neko prinese od uvijek za nas, Bog te zove, vrati se, poslušaj mu glas, jer uskoro doći će, pa će pitati zašto život prošao je, a s time nisi ti. Znam da neko prinese od uvijek za nas, Bog te zove, vrati se, poslušaj mu glas, jer uskoro doći će, pa će pitati zašto život prošao je, a s time nisi ti. Mnogi ljudi govore dosta treba mi, ovaj život potroše, a nisu živjeli. Bog ti daje dobra sva, nemoj čekati, vrijedi ono koliko si Bogu dao ti. Znam da neko prinese od uvijek za nas, Bog te zove, vrati se, poslušaj mu glas, jer uskoro doći će, pa će pitati zašto život prošao je, a s njime nisi ti. Znam da neko prinese od uvijek za nas, Bog te zove, vrati se, poslušaj mu glas, jer uskoro doći će, pa će pitati zašto život prošao je, a s njime nisi ti. Zašto život prošao je, a s njime nisi ti. После ова песна на музичката група Путници, еве неповторно во живо, почитувани гледачи, ја следите
утринската програма Добро утро на радио Гласна надежда. Следува искуство или вести од светот. Денес имаме навистина едно убаво искуство кој ни доаѓа повторно од Индонезија. Ке ни го раскаже Петрус Тоболу, човек кој има некаде околу 50 години. Отпадок кој променил еден живот. Земјоделецот Петрус Тоболу бил многу луд кога дознал дека неговата 19-годишна ќерка се крстила во христијанската адвентистичка црква. Тој 35 години служил како пастор, лаик во црквата во селото Соахукум, кој се наоѓа на индонезискиот остров Халмахера. Не можел да свати како адвентистичкиот пастор можел да ја крсти неговата ќерка без негова дозвола, а дополнително го загрижувала и мислата дека адвентистичкото учење има сатанско потекло. Како може само човек таква нешто да дојде на идеја? Но ете се случува, ѓаволот е лукав и кај луѓето предизвикува секакви лоши мисли. Па еве овој татко мислел дека црквата на адвентистите на седмиот ден има сатанско потекло. Зел еден голем стап и ја истепал Моника, така се викала неговата ќерка. Откажи се од своите убедувања, викал. Моника плачела, но не изговорила ниту збор. Ова потполно го збунило низиниот татко, кој се прашувал зошто не била лута на него. Моника е една од 4 души кои биле крстени по проучувањето на библиските лекции и следењето на евангелските серии одржани на островот Халмахера. Тие биле првите адвентисти на островот како резултат на работата на 2 студенти мисионери. Еден ден Моника дошла дома и донела кутија со адвентистички книги. Налутен поради тоа, Петрус ја зел кутијата и ја фрлил во дупката за отпадоци на дното од дворот. При паѓањето во дупката, кутијата се отворила и книгите паднале. Една книга го привлекла вниманието на Петрус. Речиси Заборавен ден, која напишал евангелистот Марк Финли. Тајно, никој да не го види, ја извадил книгата и уште 2 списанија од дупката и почнал да ги чита. Наредното утро книгата и 2 списанија ги понел со себе на нива. Меѓутоа не можел да се сконцентрира на работата. Работел до 10 часот, од 10 часот наутро, а потоа пошел да ја чита книгата и списанијата и така останал речиси до вечерта. Истото се случило и наредниот ден. Ги споредувал библиските стихови наведени во книгата со стиховите во Библијата. Овие адвентистички материјали ги проучувал цели 8 месеци. Забележав дека она што го пишува во книгата истото е запишано и во Библијата. Продолжив да проучувам, бев изненаден од она што го дознав за саботата, дека е навистина 7 Божи ден за празнување. Забележав и некои други интересни работи. По сознанието дека саботата е Господов ден за одмор, почнал да проповеда за саботата во својата црква. Значи, таткото на Моника припаѓал во друга христијанска заедница, не припаѓал во христијанската адвентистичка црква. Зошто не ја држите саботата? Сега тој почнал да им сведочи на своите верници во својата црква. Ако не го следите она што не учи Библијата, зошто ви служите, а ги прашал своите верници. По богослужбата, протикнати од неговата проповед, верниците му пристапиле со различни коментари. Долго време никој не проповедал вака, рекол еден верник. Може би сакаш да внесеш некоја нова доктрина во нашата црква, рекол друг. Петрус не размислувал за тоа, дека на овој начин го воведува адвентистичкото учење во својата црква. Тој сметал дека тоа е единствената библиска вистина и дека се обидува само да го проповеда она што го дознал. На крајот одлучил и тој да ја празнува саботата. Кога постарата сестра на Петрус дознала за неговите верски нови убедувања, му продолжила да се приклучи на адвентистичката црква. Таа знаела за црквата, бидејќи низината ќерка студирала на Адвентистичкиот универзитет Калбат на другиот остров.
Нешто подоцна, Петрус повикал неколку пастори од адвентистичката црква да проповедат во неговата црква. Верниците од неговата црква ја каменувале црквата додека адвентистичките проповедници проповедале, така што Петрус морал адвентистите да ги изведе од целото на сигурно. Колку е ѓаволот силен и луд кога некој ќе открие вистината, почитувани гледачи. Гледате што се случувало додека проповедниците проповедале, верници од таа матична црква ја каменувале зградата. Селаните со стапови го чекале Петрус да се врати, но тој некако успел да ги избегне и да го напушти селото. Одлучил да се крсти во адвентистичката црква. Петрус привремено го преселил своето семејство во Манадо, град во близина на универзитетот Калабат, и таму набрзо се крстил за време на една евангелска серија. Кога тој и неговото семејство се вратиле во својот дом, затекнале други луѓе во својата куќа, биле принудени да се сместат во куќичката која се наоѓала на нивниот имот и таму живееле во наредните 2 месеци. Двете деца на Петрус, неговите двајца синови, на возраст од 13 и 17 години, исто така биле крстени во тоа време. Мештаните му забранувале на семејството да ја празнува саботата и така тие конечно се преселиле во Манадо и таму почнале подлабоко да ја проучуваат Библијата. 2 години подоцна се вратиле во своето село и го обновиле пријателството со мештаните. Ставот на мештаните кон нова адвентистичко семејство во меѓувреме се променил. Се движиме меѓу луѓето и сведочеме. Почнавме со моите роднини и за 3 години имавме 27 крстени верници и организиравме црква. Денес Петрус има 50 години и служи како старешина во црквата. Тој ја водел првата евангелска серија предавања во селото во септември во 2017 година, по која се крстиле уште 3 души. Мештаните, почнувајќи од мене, ги прогонуваат адвентистите, но денес 8 семејства секоја сабота се собираат на заедничка служба. Навистина убаво искуство, охрабрително, како радосата вест, почитувани гледачи, се шири во целиот свет. Иако не идува на пречки. Еве и ова семејство, и овој човек, земјоделецот Петрус Тоболу, како и многу традиционални верници, знаат она што го наследиле од родителите, од татковците. Меѓутоа не ја познават правата вистина. Се до оној момент додека не ја откријат, еве овој човек навистина ја тепал керкаци, затоа што се крстила во адвентистичка црква, но и тој самиот подоцна дознал дека саботата е вистинскиот 7 ден за празнување и за прославување на Господа. Еве неколку интересни информации за Индонезија. Индонезија опфаќа над 17.508 острови, од кои 6.000 се населени. Во Индонезија може да се најдат најразлични видови на флора и фауна, што ова држава ја прави да биде втора во светот по биолошката разновидност по Бразил. Индонезија е единственото место на светот на кој може да видите комодо змеј во дивината. Суматра е единственото место, освен Борнео, на кој може да се видат орангутани во дивината. Значи, во природна состојба, што би се рекло, во природа може да видите орангутани и, како овде што прочитав, змеј во дивината. Индонезија се наоѓа во пацифичкиот огнен прстен, на кој се наоѓаат околу 150 активни вулкани. Повеќето од овие се активни, има и некои неактивни, но секоја година се случуваат по една ерупција и еден посилен земјотрес. Еве, почитувани гледачи, верувам дека ово искуство не охрабри сите нас. Бог денеска работи е на дело. Ако и ти се уште се двомиш дали сабот или недела е вистински ден, најде во Библијата, пронајде во Библијата, 2 книга Мојсеева, 20 глава, читај ги 10 заповеди. И во Новиот Завет секако има многу текстови кои укажуваат дека саботата е 7-миот ден за празнување и за светкување. Односно, 7-миот ден, саботата е роден ден на нашата земја. Бог создавал 6 дена, а во 7-миот се одморил. Одеме сега повторно со песна. Ima Mirka, Freka ima Mirka.
Dunaud was a heroic figure who lived in the 5th and 6th centuries and was director of Christianity in England and Wales around the time of the beginning of the 1260-year prophecy in 538, and led the church during its critical encounter with Augustine, the founder of the Papal Church in Britain. He was a contemporary of Columba and had received his training from him. Here in Bangor-on-Dee in Wales, a training institute was established that would be key in establishing this country as a mighty force for truth and resisting the advances of Rome for centuries. The school here in Bangor was not a small one with just 20 or 30 students, but it would have had hundreds and at times thousands of students. There was one particular story. Soon after the leaders of the Celtic Church had met with Augustine and rejected his teachings and authority, when 1,200 ministerial students from this school were slaughtered. The Welsh Church was one of the sturdiest and withstood much opposition to it, maintaining its stance the longest out of the churches in England, Scotland and Wales. They differed with Rome on many points, but the supremacy of the bishops, celibacy and the Sabbath were three of the main ones. There is much evidence that the Sabbath prevailed in Wales universally until AD 115, when the first Roman bishop was seated at St. David's. The old Welsh Sabbath-keeping churches did not even then altogether bow the knee to Rome, but fled to their hiding places, where the ordinances of the gospel to this day have been administered in their primitive mode without being adulterated by the corrupt Church of Rome. So in the 6th and 7th centuries, we see a strong Celtic church. Patrick had been the evangelist in Ireland, Columba in Scotland, Aidan in England, and Dunaud had established a training centre here in Wales. But the gospel would flow from these shores over to Europe through the ministry of a man called Columbanus. He was trained here in Bangor, and he would carry the light to France, Switzerland, Germany, and Italy, establishing training centers on the continent. The first place he established a school was in France. Here, along with 13 others who had come with him, these Celtic missionaries lived their lives, reading the scriptures and teaching other people. No longer did the youth of the land have to travel to Ireland, Scotland, or Wales to receive training, but right in Europe they could receive an education of the highest standard. Soon this school became too small, and he planted another one nearby, and then another one nearby, all within 20 miles of each other. Later on in his life, he would plant schools in Switzerland and in Germany. Even as he was nearing the end of his life at 70 years old, he did not slow down. Now settling in Italy, he was joyfully received, and the commonality between the faith of the Celtic Church and that of the Waldensians was seen as he found a strong bond with the believers there. Refusing to enjoy a comfortable retirement, he asked the king for a place to plant a new center, and the locality of Bobbio, with its ruined church, was given him, and he established a school and library there. He died 1 year after founding the school in Bobbio, Italy, in the year 615 at the age of 72. He lived a faithful life, learning the gospel here in Wales and then dedicating his life to the spreading of the gospel in foreign lands, setting up mission institutes all over Europe. One thing that stands out to us from the life of Columbanus is that he worked for God all the way until the end. He didn't enjoy an easy retirement, but he kept pressing on. No matter who we are, whether we work for the church or whether we don't work for the church, whether we are employed, whether we're unemployed, whether we're old or whether we are young, let us be faithful to God wherever we are, using the talents God has given to us all the way until the end.
Со Христа се постапувало онака како што заслужуваме ние. За со нас да се постапува онака како што заслужува тој. Тој бил осуден поради нашите гревови во кои немал удел. За ние да можеме да бидеме оправдани во неговата праведност во која немаме удел. Претрпел смрт што била наша, за ние да примиме живот што бил негов. Со неговата рана ние се исцеливме. Со својот живот и со својата смрт Христос постигнал повеќе отколку само обнова на онаа што било уништено со гревот. Намерата на сатаната била да предизвика вечна разделба меѓу Бога и човекот. Но во Христа ние сме стапиле во многу поинтимна заедница со Бога отколку никогаш да не сме паднале. Со тоа што зел наша природа, Спасителот се поврзал со човештвото со врска што никогаш нема да се раскине. Тој е поврзан со нас низ сета вечност. Бог толку го милее светот што го даде и својот единороден син. Тој, својот син го дал не само да ги понесе нашите гревови и да умре како наша жртва, туку му го подарил на паднатиот род, за да не увери во непроменливоста на својата одлука за мир. Бог го дал својот единороден син да стане член на човечкото семејство, за секогаш да ја задржи својата човечка природа. Тоа е залог дека Бог ќе исполни својата реч. Зашто ни се роди дете, добивме син кој има власт на рамото. Бог ја усвоил човечката природа во личноста на својот син и ја пренел во највисокото небо. Синот човечки е тој што го дели престолот на вселената. Синот човечки е тој чие што име ќе биде красен, советник, Бог силен, Отец вечен, Кнез мироносен. Јас сум е посредник меѓу Бога и човештвото, положувајќи ги рацете врз обајцата. Тој кој е свет, невин, непорочен, одвоен од грешниците, не се срамува нас да не нарече браќа. Во Христа меѓусебно се поврзани земното и небесното семејство. Прославениот Христос е наш брат. Небото е обвиено со човечка природа, а човечкото почива врз градите на бесконечната љубов. Sve doline i kore kažu tko si ti. Ljetni lahor šapće tvoje ime. Svaka ruža kada stane rositi, priča o tebi i ponosi se time. Kao rijeka tvoja slava govori, da sve što diše netko davno stvori. Sitna trava pa i snažni borovi, svaka biljka tvoje djelo tvori. Raduj se zemljo sva, jer svi smo njegovi. Raduj se na sav glas, kličite brjegovi i ti vojsko nebeska, daleki svjetovi. Svako ime nek te proslavi.
morski kad o tebi šapuću. Glazbom šume, zorom obliveni, čak i vraci što po zemlji skakuću. Pjesmom radost probuđuju u meni, čak i šutnja govori o tvojoj svemoći i nebeski zborovi o tvojoj premoći. Tolika sila budi mi osjećanja nemoći, samo ti mi možeš pomoći. Sjajni potok svakim danom žubori i cijelu šumu neumorno tvori. Nisko grme i mirisni lovori slave tebe što i kakve stvori. Raduj se zemljo sva, jer svi smo njegovi. Raduj se na sav glas, kličite bregovi i ti vojskom nebeska, daleki svjetovi, plemena zemaljska, jer svi smo njegovi. Evo nepovtorno ovo programa, putično gledajući ga sledite utrinskата programa na radio Glasna nadašte emisija koji se mitova sekoj ponedeljnik i petok sa početok v 9 časov. Dvonaredite nekoliko minuti, sakam da prenesam jedna informacija, odnosno jedan nastan koji se sluči minati od vikend v Hrvatski. Minati od vikend, znači to beše 13. maj, imam prilika da prisustujem na jedno bogosluženje v Nova Gradiška v Hrvatska. To beše prošireno bogosluženje kada što se održa obretna krštevanje. Evo bih spomnal samo nekoliko rečenici, a vi će vidjeti nekoliko fotografij. Zašto go spomnam ovaj nastan? Zato što se krsti jedno semejstvo, soprug i sopruga, maš i žena, što ne je uobičajeno. I u Minatotu smo imali krštevanje na bračni parovi taka na to, međutim ovo krštevanje beše posebno zato što ovje dve lica, znači ženat i mažot poteknuva to tradicionalno katoličko semejstvo. Znači tije se rodom od Slavonski Brod, no ova svečanost se odraža vo Nova Gradiška, u crkvata Nova Gradiška u Slavonije, kada što imaše dosta prisutni vernici i od okolnite gradovi, od Požega, od Brod, pa imaše dori od Bosna Hercegovina, pa i nije befme su suprugata od Makedonija tamo prisutni. I na vistina propovednik od Lorencin koji gi isprašuvaše, zanimljivo to poteklo i kako se odlučile da se krstati, interesno, veli, jedan den dobiv poraka od ova gospođa koja se vika Suzana i nizine od soprug Božidar, sakame da se krstime v Adventistička crkva. Jaz veli bih malko iznenaden, od kade vi je znajete, da li ste proučuvali. I veli, propovednik od Otidov Mekajniv, da se zapoznajeme, i vek je lugjeto imate jedno podebelo dosije na veruvanje za adventistite. Kako je doznavte vistina, te gi zaprašal propovednik. Pa veli, nije veke su mesici, slušame na YouTube propovednici adventisti od Srbije, od Hrvatske i od drugih mjesta od svetot, na jazik koji tije go razbirat i veli, nije doznavme deka sabota taj 7. den. I mnogo raboti, veli, što gi znajevme iskriveno, сега ги ispravivme благодарение на вистината koja doznali preko ovje predavanja na YouTube, a i proučuvanje na Bibliјата. I insistirale brzo da se krstat. Međutim, propovednikot im rekao, dobro, ќе биде to naskoro, no da pominam ja sa vas nekoliko temi na proučuvanje. Така veli se odolži 6 mjeseci tije proučuvali, gi proučili one osnovne vistine na Sveto pismo i taka bija voduševeni.
Еве на фотографијата може да ги видите, некаде луѓето имат измеѓу 50 и 60 години, тука е нивната керка присутна во просторијата во црквата во Нова Градишка, и тоа беше едно големо сведоштво. За сите присутни во салата имаше и пријатели кои самите се осведочи и слушна од прва рака од луѓе кои биле скоро 50-60 години во заблуда. Традиционално тие верувале во нешто што го наследиле од своите предци, од своите родители, меѓутоа не имале целосно вистината во својот живот. Така да порака до вас, драги гледачи, доколку и вие сакате да му служите искрено и исправно на Господа, прифатите ја библиската вистина. Оставите она што сте го наследили од вашите предци. Можеби тоа го знаеле вашите предци, тоа ви го предале, но затоа еве преку оваа емисија, преку многу други програми кои може да ги следите, проучувајте и Библијата, молете се на Бога да Бог ви ја открие правата вистина. Денеска има шума на вистини, условно кажано, и многу луѓе се збунети, не знаат правата вистина, но таа се наоѓа во Библијата. Исус вели: јас сум патот, вистината и животот. Никој нема да дојде кај Отецот освен преку мене. Да го прифатиме Исуса Христа и она што тој го заповедал во Новиот Завет. Да го следиме Исуса Христа и во денот на празнување. Исус ја славил саботата. Исус ја празнувал саботата и ја оставил и на апостолите, и апостолите тоа го пренеле на првата апостолска црква. Еве, тоа беше, значи, мала информација и пренесување на настан кој се случи во минатиот викенд, значи на 13. мај во црквата Нова Градишка во Хрватска, каде што овој брачен пар искрено исповедаше својата вера пред присутните, го кажа своето сведоштво дека сега ја пронашле правата вистина да му служат на Господа. Така да им посакуваме секое добро на овој брачен пар, на Сузана и Божидар, и благослов, многу благослов во нов христијански живот со Христа. Одеме сега со джингл, а потоа ќе одеме на кратка тема. Кога станува збор за верата, почитувани гледачи, знаеме дека во Библијата постои дефиниција што е тоа вера. Вера е тврдо чекање на она што не го гледаме, и докажување, значи оно што не го гледаме, а веруваме. Често пати ние велиме: ако Бог ми се открие, ќе поверувам. Ако Бог ми го направи ова, ќе поверувам, и така натаму. Меѓутоа, Библијата, Бог ни зборува токму преку Библијата. И мнозина можеби се обидуваат својата вера да ја засноват на некои видливи докази. Меѓутоа, тоа не е вера. Верата е, значи, да веруваш во нешто, а тоа не го гледаш. Како што реков во Евреите 11 глава 6 стих, токму е запишена таа дефиниција за верата. Без вера не е можно да му се угоди на Бога. Зашто некој што сака да дојде кај Бога треба да верува дека има Бог и дека им плаќа на оне што го бараат. Нашето сваќање е слично на чувствителен радиоприемник. Тој мора да се вклучи и правилно да се постави за да може да ја прими пораката. Ако не сме на вистинската бранова должина, нема да слушнеме ништо или ќе добиеме погрешна порака и ќе донесеме погрешни заклучоци. Но ако ја пронајдеме вистинската бранова должина, ќе ја добиеме точната вест. Ова животна вистина може да се вообличи и на ваков начин. Они што сакаат да се сомневаат ќе имаат прилика, затоа на оние што на вистина сака да ја знаат вистината, ќе најдат мноштво докази врз кои ќе почива нивната вера. Така да едните и другите може да се ја оправдат својата вера или своето неверување, но сепак подобро да веруваме отколку да не веруваме. Секош луѓето не се стремат со зборовите и со делата да бидат во хармонија со Бога. Тогаш колку и да се учени, тие се подложни на заблуди и на лично толкување на Светото писмо. И затоа не е сигурно да се прифатат нивните толкувања. Они што бараат од Светото писмо противречности не се духовно просветлени. Држејќи се за своите недостојни ставови, тие ќе пронајдат многу причини за сомневање и за неверување во она што навистина е јасно и едноставно. Меѓутоа, постапувањето кон Светото писмо со позитивен став, значи да имаме позитивен став, не значи тоа прифаќање на нешто што
не сме се усредочили во тоа. Но сепак има работи кои треба да ги прифатиме со вера. Еве што кажува и во Библијата, значи имаме многу текстови, дури ни самиот Христос не може секого да го убеди да верува. Меѓу неговите најблиски следбеници владееле две мислења за него. Некои му се поклонија, а некои се посомнева. Гледате, најблиски Исусови ученици, кои го следеле постојано, некои го прифаќале, а некои се сомневале, иако го гледале Исуса дури со своји очи. И во овој случај постоела група луѓе кои имале пристап кон исти докази, но секој лице во својата лична слобода одлучувало дали да верува или да се сомнева. Зато не треба да не изненади фактот што и денеска постојат луѓе или постои иста ситуација која ќе продолжи да постои се до крајот на времето. Оние што сака да се сомневаат, ќе имат прилика за тоа, но оние што навистина сака да ја знаат вистината, ќе најдат мноштво докази врз кои ќе почива нивната вера. Не знам во која група се наоѓаш ти, драги гледачи, меѓутоа во една си секако. Дали сме во она група која го прифаќаме тоа што го читаме со вера или пак бараме докази и постојно со тие докази живееме и никако да ги дознаеме целосно доказите. Затоа вера е тврдо чекање на она што не го гледаме и докажување со нашата вера. Има многу работи во нашиот секојдневен живот, почитувани гледачи, што не ги гледаме тие работи, но веруваме. Воздухот кој го гледа од нас? Тоа не се гледа, но го чувствуваме. По гранките кога се нишат, кога дува ветер и така натаму, кислородот не може да го видиме со наши очи, но го дишиме. Без него не можеме да обстанеме, да живееме. Има многу работи во физичките работи, значи, кога купуваме млеко, кога купуваме леб, ние не го гледаме лебот како е правен таму во пекара, но го купуваме и го јадеме со вера дека е здрав, дека нема отров внатре. Значи, има многу примери во животот каде што ни е потребна и вера во нашиот физички живот, а камоли во духовниот живот. Затоа нека Господ ни помогне да нашата вера можеби е мала, да расте од ден на ден како квасец која ќе се стави во лебот, во тестото. Лебот се шири, се зголемува, така да и верата во Бога нека постојно од ден на ден расте. Како ќе расте? Ако проучуваме, ако се молиме, ако се дружиме со позитивни луѓе, ако одиме во црква, го прославуваме Господа. На тој начин нашата вера од ден на ден се повеќе и повеќе ќе расте. Еве толку за ова кратка тема, сега одиме со последна песна во рамките на ова наша утринска програма. Одиме со песна. Duše sveti, dobro došao. Duše sveti, dobro došao. U ovaj hram, u ovaj dom, ovdje nek sve bude po tvom. Duše sveti, dobro došao. Duše sveti, dobro došao. Duše sveti, dobro došao. U ovaj hram, u ovaj dom, ovdje nek sve bude po tvom. Duše sveti, dobro došao. Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, mi te trebamo. U ove dane godine za zadnju žetvu spremljene. Duše sveti, mi te trebamo. U ove dane godine za zadnju žetvu spremljene. Duše sveti, mi te trebamo.
Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, Duše sveti, Duše sveti, mi te trebamo. Почитуване гледачи, во наредните неколку минути сакам да зборувам за црешите. Пролете, веќе зелените пазари полни се со цреши. Иако ова година родот на црешите помал, бидејќи во април имаше мразеви, така да доста од овошките се оштетени, но сепак има цреши на зелените пазари и затоа сакам да прочитам, да ви пренесам неколку информации, 10 причини, добри причини за полна чинија цреши. Јас видов овие денови на пазарот во Кавадарци, поголемите цреши се 200 денари. Не знам, 2 пати, 3 пати поскапи од бананите. Но тој е резултат затоа што имаше мразеви и нема доволно род на цреши, но се надем дека оние кои се подоцна, кои ќе се созреат, ќе бидат поевтини. Значи, од 100 до 200 денари е килото на цреши, се зависи од квалитетот. Но, еве, да си припомнеме, да се подсетиме зошто да конзумираме цреши. Црешите не се прскат како јагодите, се многу поздрави, но пролетта пристигна, што значи дека сега ќе можете неограничено да уживате во дивиот вкус на црешите и нивните бројни позитивни влијанија. Освен свежи, црешите се здрави како додаток во колачите и сладките десерти, а овие 10 причини ќе ве натерат уште денес да посегнете по чинија полна цреши. Број 1. Го подигнуваат нивото на енергијата. Со консумирањето на цреши на природен начин ја враќате енергијата во телото. Природните шекери во нив ќе ви го подобруваат расположението, па затоа доволни ви се само 10 цреши за да се чувствувате посреќно. Второ, ви помагаат полесно да спиете. Значи, ако имате несоница, не може да спиете, каснете си цреши. Ако имате проблем со непреспиени ноќи, секојдневно консумирајте по неколку цреши. Тие содржат мелатонин, кој им помага на луѓето кои страдаат од несоница. Број 3. Добри се за видот и кожата. Богати се со витамин А, кој го подобрува видот, а ретинолот, кој е составен дел од овој витамин и помага на кожата да изгледа здраво и свежо. Број 4. Го спречува ракот.
Дали знаевте дека со редовно консумирање цреши може да се изборите со одреден тип на рак? Антиоксидансите, кои се нивна главна состојка ги намалуваат шансите за брзо старење на телото. Број 5. Го подобруваат варењето. Заради големата количина на влакна, црешите го подобруваат варењето и го намалуваат нивото на холестеролот во крвта. Број 6. Ја намалуваат болката. Црешите се одличен извор на антоцианин, кој ги намалува болките на отоците, а покрај тоа ги облажува симптомите на артритисот. Број 7. Ги спречуваат грчевите во мускулите. Иако бананите имаат многу повеќе калиум од црешите, оние кои не го сакаат ова јужно овоше лесно може да го заменат со чинија полна цреши. Тие делуваат благотворено на грчевите во мускулите, но ја намалуваат болката при менструалниот циклус. Број 8. Ги подобруваат функциите на мозокот. Ако чувствувате дека се почесто сте заборавени, црешите може да ви помогнат да си ја вратите концентрацијата. Број 9. Добри се и за срцето. Со консумирањето на цреши барем еднаш во денот го намалувате ризикот од срцеви болести, па затоа јадете ги колку повеќе можете. И број 10. Имаат антивоспалително дејство. Едно од најважните својства на црешите е токму антивоспалителното. Затоа препорашливи се за сите спортисти и повозрасните лица кои страдат од болки во телото. Мислам дека ова се 10 доволно јаки причини, силни причини да отидете на пазар и да купите цреши. Може имате во вашиот двор, може би не се уште созреени, но првите плодови веќе се откинати на црешите, оние ранките што ги велиме, така да еве овие беа 10 добри причини за полна чинија со цреши. Оде ми сега со джингл и потоа ќе следат неколку информации. Ови денови во Битола се одржува голема серија на библиски предавања, односно тој семинар за библиски пророштва. Тие предавања отпочна минатиот четврток или петок, односно од 12 мај, тоа беше петок вечер, во киносалата Манаки на Широк сокак во Битола. Повик до сите вас, почитувани битолчани, кои се уште не сте ги посетиле овие предавања, еве тоа е изваредна прилика, веќе половина се одржени, значи предавањата ќе бидат до следната сабота, 27. мај, што значи се во ова. Интересни пораки, интересни предавања, кои ги упатува Јован Китевски, македонец, кој живе и работи во Австралија, скоро цел век е таму, но ете сега и во Битола, во Македонија, и сака да ја пренесе вистината, она што тој го дознал преку овие библиски предавања, преку овој семинар за библиските пророштва. Да ја видиме сега и рекламата. Пандемии, војни, земјотреси, пожари, глобални немири. Луѓето ширум светот се прашуваат, што значи се во ова? Дали страдањата на светот некогаш ќе престанат? Постојат ли реални одговори за смртта, болестите и тешкотиите со кои се соочуваме? Сдруженијето Поглед кон вистината ве поканува на семинарот за библиски пророштва, на кој ве уверуваме ќе пронајдете надеж во ова време на несигурност. Ве очекуваме во киното Манаки во Битола од 12 до 27 мај во 19 часот. Почитувани гледачи, сакам да ве подсетам да во наредниот месец, на 10. јуни, ќе се одржи во Штип собор на адвентистите на 7-миот ден за целата наша мисија, односно за Македонија. Така да, ако сте во Штип, па и да не сте во Штип, секако ние ќе отидеме и од другите градови од Македонија, значи планирајте на 10. јуни во 10 часот во Домот на културата ќе се одржи собор на адвентистите на 7-миот ден. Под наслов "И така бидете совршени", ве може да ја видите и плакатата. Значи, во Центарот за култура, во Штип, Ацо Шопов, значи така се вика Центарот за култура, Ацо Шопов, предпладне во 10 часот ќе отпочне ова дружење, овој собор, ќе има гости
od Belgrad, Pavle Runić i Filip Stojanović, pastori, profesori, tije ke predavat, tije ke se obratat do prisutnite, така да организирайте се по локалните цркви од Македонија или вие кои ќе патувате со автомобили, значи лесно се наоѓа овој центар, во центарот е на Штип. Планирате, значи, да дојдете пред 10 часот, салата е прилично голема, има место за сите ки има, но убаво е на време да дојдеме и попладник има второ предавање, односно богослужение со почеток во 14 часот, ки има и заеднички ручек. Но на време да се организирате, за да можеме да присуствуваме на овој собор на Христијанската адвентистичка црква за Република Македонија, значи ќе се одржи ова година на 10. јуни во Штип, со почеток во 10 часот. Почитувани гледачи, сакам сега пред да ја одјавим емисијата да ви понудам една мала брошурка со надеж крај гробот. Бесплатна е, ќе добиете одговор на многу прашања кои се поврзани со смртта. Со надеж крај гробот. Многу луѓе кои ќе дојде тој миг да застанат пред гробот на своите најблиски, на своите пријатели, се прашуваат што понатаму, дали е овде крајот, дали се завршува овде. Ова брошурка дава одговор на многу важни прашања што човекот од секојаш ги поставал кога ќе дојде на најтешкото, кога смртта не разделува едни од други. Бог дава решение, Бог дава надеж, но затоа, еве, слободно порачете ова списание, односно ова брошурка, а ние бесплатно ќе ве испратиме по пошта на ваша домашна адреса. Исто така сакам да ве подсетам за сите вас кои сакате да изучувате Библијата по дописен пат, ви стои на располагање дописната библиска школа која можете да ја пронајдете на интернет bibliјата.зборова.ма. Да ја видиме сега и рекламата за дописната библиска школа. Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма. Почитувани гледачи, полека дојдовме и до крајот на оваа денешна наша утринска програма. Ми беше задоволство што можевме да се дружиме во овие некаде час и неколку минути, што ги проследивме денешните содржини кои ги приготвивме за вас. Ми преостанува да ве поздравам, да ви посакам пријатен викенд, искористите ги убавите часови, бидејќи променливо е времето, но има и добри моменти, значи сончеви периоди, излезите во природа, дишете чист воздух тамо каде што живеете. Господ да биде со сите вас и нас и ви закажувам, ако Бог даде прилика, да бидеме повторно заедно нова средба во понеделник во 9 часот, а до тогаш останете со здравје. Почитувани пријатели, ви покануваме да ја следите нашата нова утринска емисија под наслов Добро утро на радио Глас на надежта. Секој понеделник и петок со почеток во 9 часот. Емисијата ќе изобилува со нови содржини и прилози. Програмата ќе се емитува во живо во студиото, а ќе се емитува на Facebook страната на радио Глас на надежта. Се гледаме.